Општина Кочани го заврши проектот за реконструкција на коловозот од локалниот патен правец што го поврзува градот со селата Горни и Долни Подлок и Мојанци. Реконструкцијата на локалниот пат овозможува побезбеден приод за околу 1500 жители од овој регион, со оглед што коловозот од 3 е проширен на 4,5 метри. Исто така, изграден е и тротоар од едната страна, чија широчина е 1,5 метар. Тротоарот може истовремено да се користи како и велосипедска патека. Како што беше најавено, следната фаза по завршувањето на реконструкцијата е осветлување на целиот патен правец. Тоа треба да му даде нов урбан лик на овој рамничарски дел од општината и ќе биде убав пример како населените места треба да бидат поврзани со административниот центар, истакнуваат од кабинетот на градоначалникот Николчо Илиев. Градежните работи за проширување, преасфалтирање и за осветлување на делницата долга 3,5 километри се реализира со грант од над 15 милиони денари, што ги додели Швајцарската агенција за развој и соработка. Средствата се добиени како дополнување на проектот за изградената регионална пречистителна станица за отпадни води, што е лоцирана во близина на Мојанци.